Подводен свет. 4 часот наутро. Секој разумен човек е вкревен. Но Роби Морт е на познатиот пазар за риби во Мелбурн и треба да купи риби за своите риби. Во аквариумот во Мелбурн има 5000 животни и сите имаат голем апетит. Тоа значи дека мораат да се подготвуваат обилни дневни оброци секој ден, иако некои не сваќаат за кого се рибите. Кога ќе дојдете на пазар, многумина се смеат заради сумата што ја плаќаме. Не веруваат дека работиме во аквариум и дека сме дошле да купиме риба. Сите тие купуваат за своите муштери или за магазините и рибата на крај завршува на трпезата. Јас дојдов да купам риба која ќе однесеме во аквариумот и ќе ги нахраниме нашите животни. Токму така. Рибите во аквариумот јадат како во најдобрите ресторани во градот. Исто како и најдобрите готвачи од непознатите ресторани што доаѓаат да пазаруваат овде, така и Роби доаѓа овде по риба. Мораме да набавиме свежа риба зашто подводните риби јадат таква храна во океаните. Важно е да јадат, а ќе јадат само ако им дадеме свежа и квалитетна храна. Ако се обидете да им дадете бајата и невкусна риба, тие нема да ја јадат. Мора да биде свежа. Рибите што се продаваат овде се уловени пред 1 или 2 дена. Не само што е добра за животните, туку и за луѓето. Но некои жители на аквариумот се уште попребирливи. Медузите на Дибриндейл јадат само храна од конзерва. Но оваа храна за бебиња е посебна. Медузите јадат жива храна, а овде има околу 25 милиони морски мајмуни. Уште не се живи, но ќе оживеат со малку вода. Медузите јадат ракчиња, а овде ги има многу. Се пакуваат во конзерви, се ставаат во вода и се оставаат околу 2 часа. Потоа ги ставаме во кофи и тие оживуваат по 3 дена. Се викаат морски ракчиња, артемии или морски мајмуни. So jellies will actually eat other jellies, so I suppose you can say they're cannibalistic in a way. Медузите се безрбетници. Нивното тело се состои од 95% вода, а остатокот се протеини. Медузите се едни од најефикасните и најстарите видови на планетата. Поточно тие се стари околу 400 милиони години. Исто толку се стари и животните кои Ројс и Емили тргнаа да ги бараат на север. Тие бараат ајкули. Зора на брегот на Квинсленд. А тие денеска не се на работа во аквариумот. Ќе одиме кај волчијата карпа. Тоа е одлично место за нуркање. Таму може да се најде сивата ајкула која е загрозен вид. Никогаш не сум нуркал на таа локација, но сум слушал многу. Пријател, тоа е едно од најдобрите места за нуркање. Си нуркала таму неколку пати, нели? Само 2 пати, но таму видов нешта кои не се забораваа. Ке има околу 20 до 30 ајкули. Тие ќе се најдат со остатокот од тимот, а потоа ќе одат на кусо патување со брод до спектакуларната волчја карпа. Кеф Филипс има брод, а Карли Бансемер ја проучува сивата ајкула за потребите на незиниот докторат. Како е? Супер, дојдете да ве запознаам со друштвото. На само 1 час северно од Нуса се наоѓа едно од ретките места каде може да се видат сивите ајкули во поголем број. Оној бел бран вода е точната локација каде ќе се упати нашиот тим. Видливоста вчера изнесуваше само 12 метри. Но денеска има околу 20 сиви ајкули и многу риби, зашто имаше плима. Исто така го видовме и господинот агресивен. Кој е тоа кеф? Тигарот. Лично тигрестата ајкула. Изгледа дека добро се најал
Не е многу агресивен. Мислам дека е пребирлив и дека има повкусни нешта од нас. Значи нема да бидеме наменито за ручек. Не. Кевин, оди на бродот, а ние ќе ја земеме и подготвиме опремата за нуркање. Walk through what we're going to do. Excellent. Sounds good. No worries. Let's go get them. Green-eared sharks are the most critically endangered marine species in Australia. The East Coast population, which is Queensland and New South Wales, we're estimating that there's less than 500 left on that entire coast. They will commercially fish for the oil, for their flesh, for their fins, and that stopped in about the 1970s, 80s. And so did the slaughter of them when they were blamed as man-eaters. People realised that, hey, this shark's friendly, why can we dive up and swim straight up to it and it's not attacking us? And then divers also started to realise, and fishermen alike, that they just weren't seeing grey nurse anymore. They used to be seen in large numbers at over 60 sites, actually I think almost 70 sites in Queensland and New South Wales, and now it's about a dozen sites where we can still see them. Сивата ајкула е загрозен вид и сите се надеваат дека програмата за размножување на Океанографската зоолошка градина еден ден ќе помогне во нивното спасување. Помошта што и се пружа на Карли е уште еден доказ за грижата на океанографите за овие ајкули. Но колку ќе биде доволно за да се спасат? Прва задача, ќе пливате директно кон главата на ајкулата, ама не брзо, и ќе се приближите. Во исто време, Джеймс ќе го тестира уредот за следење, со кој ќе можеме да утврдиме колку се оддалечени ајкулите од нас кога вршиме експеримент. Ќе направиме неколку видео снимки, зашто се обидувам да откријам дали постои образец во нивното движење, за да можам да ги идентификувам ајкулите и да го следам нивниот број. Пливањето директно кон главата на ајкулата не е нешто што се работи секој ден, особено кога во близина е втората најопасна ајкула на светот. Тигрестата ајкула. Ова ќе биде нуркање исполнето со возбуда за Ројс. Емили Томас и Ројс Пилинг и помагаат на Карли во нејзиното истражување на сивата ајкула. На површината има бранови, но под водата е сосема друг свет. Преполн со диви ајкули, вклучувајќи ја и тигрестата ајкула, која е позната како човекојадец. Но тимот од Океанографската зоолошка градина ужива во нуркањето. Тоа е неверојатно чувство. Прво и основно се наоѓаш среде океанот, но тоа е страшно. Кога ќе зануркаш, ќе видиш фантастичен свет. Малку подолу ќе видиш големи сиви силуети и одеднаш ќе се соочиш со сивите ајкули. Нуркаш сред пустелија и тоа е фантастично. Но тимот има многу работа. Карли се труди да не ја злоупотреби добродушноста на овие ајкули. Токму затоа Ројс и Емили мора да им се приближат на ајкулите. Многу беше интересно да се зборува со Карли и да се прават експериментите, бидејќи видовме како сивите ајкули реагираат на нуркачите. Извонредно беше. Ајкулите пливаа веднаш до нас и не наблюдуваа. Ова истражување ќе биде основата на студијата на Карли во следните 12 месеци. Целта на моето истражување е да утврдам какво влијание имаат нуркачите врз однесувањето на сивите ајкули. На тој начин ќе знаеме дали е безбедно да се плива во нивна близина без тие да се повредат. Тие се плашливи и се држат подалеку од нуркачот, но по десетина минути ајкулите стануваат заинтересирани и постепено се приближуваат и да наблюдуваат. Набрзо околу вас ќе се соберат многу ајкули и ќе ве наблюдуваат, но тие се само љубопитни. Мислам дека сакаат да научат нешто повеќе за нас или само да ја чуваат својата територија. Постои закон со кој на нуркачите им се забранува да ги повредуваат сивите ајкули. Не смеат ни да ги плашат и да ги истераат од овие локации. Ќе тестираме одредени одредби од законот, особено оние што се однесуваат на забраната за бркање или вознемирување на животните. Научно ќе го докажеме влијанието што нуркачите го имаат врз сивите ајкули.
Ова е сосем поинакво искуство за Емили и Ројс од она во аквариумот. Адреналинот бесне низ телото зашто сте во дивината, окружени со диви животни, а тие не се како нашите животни во аквариумот, кои ни јадат од раце. Овие животни не гледаат често нуркачи, па затоа не знам како ќе реагираат. Од тие причини срцето ни се качува во грлото. Иако многу од ајкулите се подолги од 3 метри, истражувањето мина без никакви проблеми. Минавме фантастичен 1 час со ајкулите. Бевме близко до нив и имавме интеракција. Забележавме дека ајкулите различно реагираат на различни нуркачи. Но за мене не е интересно да се види како реагираат ајкулите, туку како реагираат и нуркачите. Видоа најмалку 15 различни ајкули и експериментите покажаа дека нуркачите не ги вознемирија ајкулите премногу. Нивното однесување покажа дека нуркачите немале речиси никакво влијание врз нив. Тие успеаја да влезат во внатрешниот свет на едни од најзагрозените ајкули на планетата. Кога станува збор за сивата ајкула, не треба да се прашува кој од кого треба да се плаши. Но тоа не важи за оваа ајкула. Големите бели ајкули ги напаѓаат луѓето. Сепак, ние знаеме многу малку за нив, а овој тим сака да го смени тоа. Туку што прицврстија 2 уреда за следење на овие 2 огромни бели ајкули. Океанографите сега ќе можат да го следат нивното патување низ океаните. Време е да дознаеме дали уредите функционираат и каде одат ајкулите. Штом перката на ајкулата се појави над површината, уредот испраќа сигнал до сателитите. Сателитската мрежа деноноќно ги бара сигналите на нашите и ајкули. Прими локацијата, сателитот до станицата Аргос во Франција, која ја пренесува информацијата до нашиот тим. Значи, утринава се појавиле. Да, тие се. Добри вести, Грент, фала многу. 35.188. Okay, that's good news, Grant. Thank you. Okay. See ya. Нема траги од првата, но втората ајкула праќа бројни сигнали. Се јавила 5-6 пати. Втората ајкула емитува слободно. Ја лоциравме на неколку места. Последната локација ја емитуваше пред 1 час. Брус се упати кон копното, а Лулу директно кон Аделаида. Покажи каде е Џон. Овде и прицврстивме уред за следење. Добивме 5 или 6 сигнали. Се појави овде, а последната позиција и беше овде. Последниот сигнал го емитуваше пред 1 час. Поставувањето на уредот не влијаеше врз нејзината брзина на пливање. На вистина изненадувачки. Лулу се упати кон брегот, а тимот го чека Брус да се јави. Дейв Донели од Мелбурн нема време да чека. Morning, Annika. Hi, Wendy. Тој дојде на плажата Соренто во заливот Порт Филип да истражи едно ново откритие. Тој има средба со членовите на Институтот за истражување на делфините, кој може би открија нов вид на делфин. Делфинот е животно кое добро го познаваат, но би можело да се открие дека делфините се уште попосебни отколку што досега се мислеше. Дейв денеска ќе ги наблюдува делфините заедно со истражувачите. Прво мислевме дека носестите делфини се крајбрежни видови делфини, но еден доцент го истражуваше геномот на видовите делфини што живеат во заливот и таа откри дека овој вид не е крајбрежен вид, туку се поблиски до оние делфини што живеат на отворено море. Ова би можело да биде нов подвид, па дури и сосема нов вид делфини. Особено е интересен фактот што овие делфини се застапени во многу мали популации и на многу мал број локации, па затоа мораме да го знаеме нешто повеќе за нив, за да можеме да ги заштитиме. Денеска ќе го наблюдуваме нивното однесување, големината и формата на нивното тело. Тие се многу помали во однос на оние што живеат на отворено море. Не очекува интересен ден.
Дейв и истражувачите Аника и Венди се зафатени со собирање информации за овој интересен тип на носести делфини. Генетските испитувања дадоа неверојатни резултати. Локалната популација на носестите делфини би можела да биде нов подвид. Истражувачите минаа и јадници часови испитувајќи ги овие делфини. Но овој пат тие ги гледаат на сосема поинаков начин. Секогаш е интересно да се открие нешто ново во соседството, особено кога станува збор за животно што го гледаме во морето. Сите новости се возбудливо искуство. Прекрасно е да се биде надвор и да се ужива, додека овие животни пливаат околу бродот. Бродот речиси стигна до одредиштето, а носестите делфини решија да направат представа. Oh, he's doing spins, look. Ова беше волшебен ден за Дейв и за истражувачите. Тие ги собраа сите информации. Ќе биде посебен момент ако се навистина уникатни, зашто тие имаат големо еколошко и генетичко значење и можеме да ги сметаме за нов вид или подвид, а тоа ќе има големо влијание врз нашиот однос. Ако се утврди дека овие делфини се нов вид, тоа ќе има големо влијание, па затоа ќе мораме да сториме се за да ги заштитиме. Ако генетското истражување даде резултати какви што очекуваат Дейв и научниците, тие навистина ќе имаат добра причина за прослава. Тоа ќе значи дека сме откриле нов вид. Прекрасно е чувството да бидеш дел од тоа. Овие делфини многу личат на крајбрежните видови, но нивниот геном е близок до оној на делфините што живеат на отворено. Се потврдува поговорката дека не секогаш човек знае што му се случува во дворот. Тоа особено важи за делфините кои се појавуваат на површината и минуваат одреден период во нашиот свет. Се прашувате што уште би можело да постои во океаните за да знаеме како подобро да ги заштитиме водите. Овие два класа од средното училиште Радерфорд од Окланд сега учат за океанот. Тие се во Националниот парк Островот на козите, а Джеймс Томас од аквариумот Кели Тарлтон ќе им помогне да научат што е можно повеќе. Друштво, завршете со ручекот, па да одиме на плажата. Ќе одмориме еден час, па ќе влеземе во водата. Студентите ги вежбаат нуркачките вештини како дел од подготовките за оваа екскурзија. За некој од нив, ова ќе биде ретко искуство. Друштво се наоѓаме на островот на козите. Денот е убав и денеска ќе видиме неверојатни суштества. Сетете се што зборувавме вчера и внимавајте на морските ражи. А барајте октоподи, зубатац и син Мао-Мао. Супер ќе си поминеме. Време е овие ученици да се запознаат со посебен дел од крајбрежјето на Нов Зеланд. Okay, guys, looking this way. Друштво да влеземе. Let's get into it, eh? Let's go. Ќе видат како може би изгледало целото крајбрежје на Нов Зеланд пред да дојде човекот. По 30 години заштитен статус, водите околу островот на козите сега се слични на водите пред милиони години. Насекаде може да се види зубатац. За некои ученици ова е посебно искуство, зашто првпат нуркаат. Насекаде има риби. Парароре или рибата тапанар плива без страв. Цели облаци син Мао-Мао кружат околу учениците. Токму ваквото искуство го натера Джеймс да ја работи оваа работа. Мојата работа е разновидна и не сум стациониран во аквариумот Кели Тарлтон. Понекогаш уживаме во екскурзиите. Посетата на островот е прекрасно искуство, особено кога ќе ги видите изразите на лицата на децата. Ја сакам мојата работа токму заради таквите моменти. Видов зубатац и син Мао-Мао. Кога влеговме немаше многу риби, но неколку метри понатаму имаше многу зубатаци. Зануркавме и видовме многу мали риби под карпите.
и неколку сини мао риби. Најдобар начин да се помине саботата. Денот е при крај, а Ден Гудој мора да заврши уште една работа во аквариумот. Сателитите на Аргос токушто ја испратија локацијата на опасниот и силниот. Нив ги пуштија на слобода пред неколку недели. Ден и AJ се задоволни од нивниот напредок. Што мислиш? Неверојатно. Што мислиш, колку изминале? Опасниот изминал околу 200 наутички милји. Колку е тоа во километри? 350 километри. Силниот го обиколи островот, па се упатил на југ по должината на островите од групата Кармадеп. Очекуваме да останат при островите одреден период. Очигледно се обидуваат да најдат место каде ќе имаат храна, па момчината решиле да фатат магла. Тие се во движење, а тоа е неверојатно. Навикнати си да минуваат огромни растојанија, а ова само го потврдува фактот дека тие навистина можат да пливаат многу. Не знаеме каде ќе стигнат. Тоа ќе го дознаеме за околу 170 дена и се надеваме дека се ќе биде во ред. Науката ќе има полза од информациите. Ќе дознаеме каде одат.